Петре М. Андреевски. Сеќавање. Пофалба на минатото. Дали се сеќаваш кога првпат се сретнавме и кога ме гледаше, правејќи се дека не ме гледаш? И кога јас те гледав, како да не те гледам, и кога ти реков: „Тој што ќе го прашаш за мене, оној е за кого прашуваш.“ И кога потоа се држевме за раце, како живиот оган што се држи за огништето. Дали се сеќаваш кога се враќавме дома и кога, пред да не наврне дождот, ми рече: „Падна првата капка, почетокот на поплавите, доаѓа водата што е корен на секој корен, што е фитил во зрното, во икрата, во ципата, во кој се подготвува светската експлозија.“ Дали се сеќаваш кога со едната рака работев, а со другата те хранев и те милував, и кога ти реков дека прекратката и пакнежот не ја кажуваат ни половината од мојата љубов? Кога срцата ни грмеа и го заглушуваа светот, и кога ти ми рече: „Не знам што ми рече.“ И кога јас ти реков: „Не знам што ти реков.“ И кога она што не можев да ти го кажам, беше меѓу моите зборови застанато. Дали се сеќаваш кога ја отвори вратата, покажувајќи ми колку е убав надвор денот, и кога јас ти реков дека и дома е убаво, и убаво е секаде кај што ти престојуваш? Ти рече: „Погледни“, а мислеше: „Те гледам.“ Јас ти реков: „Гледам“, а мислев: „Ме гледаш.“ Кога земјата се преобуваше, се преврзуваше, кога сѐ беше јасно во јасното сонце, и качунката на повисоко си ја качуваше воздишката, што беше несреќна само кога не е со тебе. Дали се сеќаваш кога се тркаа мотоциклистите, втрчувајќи и во денот што требаше да дојде? Кога Работнички победуваше во кошарка, кога небото го задржуваше сонцето на височината што е еднакво оддалечена од сите, кога низ кожата ти надзирав како низ прозорец и гледав што се работи и во моето село, кога јулина доаѓаше од секаде до секого, кога од пологот излетуваше под полошката како патоказ на своето беспатје над полето, и кога ме праша: „Што мисли јајцето во птицата?“ И кога ти реков: „А што мисли птицата во јајцето?“ Дали се сеќаваш кога ветрот ги диплеше житата и лицата ни трепереа во водата што ја пиевме, и на времето кога те чекав, кога ме чекаше, и кога те барав, кога ме бараше ко јагулата што го бара родниот крај на својата смрт, кога од крај до крај ни се отвараше залезот, кога нашите тела на својата сенка исенеа и ноќта ја мразевме, зашто не разделуваше, но таа доаѓаше и празнината си ја пополнуваше со карбитните ламби и фосфорот што исветкаше од очите на мачките, од срцата на светулките. Дали се сеќаваш на она потоа и потаму? Кога ставаше за вечера, кога чекав да постелиш, кога ми рече: „Легни си“, а мислеше: „Дојди.“ И кога чу: „Ќе дојдам дур да изброиш до 100“, а мислев: „Мислам на тоа и ти што го мислиш.“ И кога потоа твојот здив ми се доближуваше како превес навеан дожд, како пауново перце, како облаче од испраните алишта што се сушеа. И кога спиеше и продолжуваше да го калемиш поубавиот сон на погрдиот. И кога утрото, гледајќи во твоето росно чело, го препознаваше својот елмаз, своето ведро небо. Дали се сеќаваш? Тој што го праша за мене, оној е за кој сѐ уште прашуваш.